може да бидат адут на Радовишани. Па да, и се адут. Значи и самолот и датлијата се оние специалитети по кои што ние се препознаваме, специалитети по кои што секој градовишанец е горд. И еве, со подршка на Обштината, од мината година успеавме да ги промовираме и да бидат препознатливи не само во Радовиш, не само меѓу Радовишани, туку широм целата држава. Минатогодишната манифестација ни даде за право дека имаме адути со кои што можеме да привлечеме посетители и гости и еве тоа го направивме мината година, еве ова година очекуваме оваа тродневна манифестација на вистина да биде максимално посветена и посетена. Има ли економски бенефити од сето тоа? Кои ќе бидат бенефитите за општината? Од една страна ние како општина ќе имаме можност максимална промоција на сето она што го планираме и го промовираме, а од друга страна еве гледате дека сите тие гостители повеќе од 20 на број ќе имаат можност да и економски имаат бенефит. Да, добро. Богата програма, очекувате ли народ овде од земја и од странство? Три дена? Да, па имаме и официјални делегации од тие збртимени општини кои што ги имаме како град. А секако, најголем број на гости очекуваме од соседните градови, широм републиката. И еве, гледате по самото движение, на самиот старт, еве, не полн час од почетокот на манифестацијата, дава за право да бидеме убедени дека и оваа наша манифестација и овогодишна ќе биде максимално посетена на високо ниво. Како градоначелник, но јас како обичен граѓани, зошто да јадам радовишки самун, а не штипска пастрамалија? Од повеќе аспекти, значи, се примамливи и повкусни и самунот и татлијата. И по начинот на припремање, и по марифетите кои што ги содржи и татлијата и самунот, значи целокупно тој што пробал знае зошто е подобра татлијата радовишка или самунот радовишки од колку некој друг кој што еве ние условно ги кажеме пробува да не имитираат или копираат. Еве ова манифестација ќе биде добра прилика сите тие добронамерници кои што се добри гурмани да бидат во Радовиш да вкусат од овие два специалитети и после ќе си го кажат своето мислење. Но јас сум убеден дека ние нудиме најдобар самун и најдобра татлија. Значи штип не копира. Па да,